Приходите во буџетот во мај биле пониски за 24%. Даночните приходи се намалиле за 28%, а најголем пад има кај данокот на додадена вредност од 33%. Од друга страна пак расходите пораснале за 11% месецов. И покрај ова, според министерката за финансии Нина Ангеловска, земјава се уште се наоѓа во поповолното сценарио. По пауза од 4 дена конечно објави дека за евроврзницата од 700 милиони евра ќе се издвојат 154 милиони евра камата, која ќе се плаќа на годишно ниво. Таа смета дека задолжувањето било навремено, а евробврзницата била подобар избор од позаимувањето од домашните банки, затоа што требало да се внесат свежи девизи на домашниот пазар. Потврди дека јавниот долг значително ќе се зголеми и може да ја достигне критичната граница на умерена задолженост од 60% од бруто домашниот производ. Би се движел нешто близу околу 60, односно 58 до 60, зависно од повлекувањето, бидејќи знаеме дека јавниот долг настанува во моментот кога ќе ги повлечеме средствата, не во моментот кога ќе ги потрошиме. И ако имаме предвид дека истиот варира согласно исплатите и зависно од развојот на настанете и ситуацијата, не би можеле точно во ваква непредвидлива ситуација да го проектираме точниот износ. Вкупните потреби за покривање на буџетскиот дефицит и справување со корона кризата во моментов се проектирани на 1,43 милиарди евра. Пари ќе се обезбедат преку евроврзница, заеми од Меѓународниот монетарен фонд, Светската банка, помош од Европската унија и издавање на државни харти од вредност. Министерката тврди дека има простор за финансирање на евентуални нови мерки, но ако епидемијата продолжи со истата динамика, не исклучува втор ребаланс на буџетот годинава. Времето ќе покаже дали до крајот на годината тоа нешто треба да се прави, дали ќе биде потребно. Меѓутоа, сега ако погледнеме, нашиот ребаланс е така скроен да е на една линија на одредена предпазливост, може да кажем и конзервативност, ако споредиме со сите ребаланси на останатите земји кои што ги направија. Годинава треба да се врата 685 милиони евра стари долгови, од кои 437 милиони на надворешниот и 248 милиони евра на домашниот пазар. Буџетскиот дефицит досега изнесува 307 милиони евра, односно достигна 2,8% од БДП. Ангеловска рече дека засега не се размислува за воведување нови или покачување на постоечките даноци.